Земјоделец со Дилчевско незадоволен од пристапот и работата на жетварите, односно комбајнерите. Перо Калајџиски, како самостоен земјоделец, вели дека сака јавно да предупреди за да помогне во иднина, да не се случуваат грешки и земјоделците да добиваат поголем придонес од пшеницата и јачменот. Жнејат многу високо, нема позади да сопира семето, нема тие што тресат и не ги нема. Наместо да најдеш од декаро 300, 400, 500, 600 кила, 50%, 45%, 50, 60% го фрла на земји со сламата, видејќи нема со што спречуваа. И многу високо се жние. Жетвата ја диктира комбајнерите. Кога дојдат, тока жниеме. Ние немаме ратари во Пијанецо за да кажат кога треба да се жније. И гледат при самото вртење колку високо гази. Това е сгазено. Наместо да излезне на крајо, он унивата врти со десното тркало и гази. Наместо на висина од максимум 12 сантиметри, комбајнерите жнеат на висина од 30 до 40 сантиметри и затоа поголем дел од кластот не може да се преработи и житото, наместо во вреките на земјоделците, завршува на нивите. Жетвата е од 40 до 60 до 50 сантима висока. Нема што да класто нема што да го сгрува, нема што да падне житото. Класто бега целио надвор. Колку треба да биде висината? Висината треба да биде од 8 до 10 сантим, па 12 максимум. Пожнејано. Вие видехте дека пшеницата е 60 сантима, а е жнејано 45 па до 50 сантима висината. Во Пијанецо немаме паднато до скоро 2,5 месеца. Јачмина колку е поникнал. Поред мене е тоа што комбајните превише фрла житото надвор него што оди во вреките или во джаковите. Ево, погледајте. Гледај што е зрн. Молиме, погледнете колку непоникнати зрна има. А гледајте колку се поникнати. Ќе ве молам, гледај. Гледајте. Тоа е лага или не е? Во името на сите земјоделци Калајџиски бара жетвата да биде редовно контролирана од стручни лица, за да се врати приносот на земјоделците кои некогаш од еден декар добивали и по 500 и 600 килограми жито.